Јас овде денес би сакал да позборуваме за една од најмаргинализираните групи во нашето општество, или можеби буквално најмаргинализираната, а тоа се лицата со посебни потреби. И не само лицата со посебни потреби, туку и нивните семејства, затоа што они заедно ја живеат таа мака, заедно поминуваат низ таа голгота, фактички нивна. Ние, можам да кажам дека ние уште 2017 година остваривме една добра соработка. Значи, нашата идеја за солидарен фонд за тешки и ретки болести беше прифатен од организацијата Сплотени срца и влезе во нивната програма. Значи, за тие луѓе, за помош на тие луѓе, ние имаме цела ставка во нашата програма со повеќе мерки, од кои што, ево, јас би издвоил неколку. Значи, родителите или старателите кои што имаат на лицата со посебни потреби, да може да добиваат пензија со 20 годишен навршен работен стаж, значи без оглед на возраста. Понатаму тие семејства кои што се засегнати да имаат предност при добивањето на социјални или солидарни станови. И една од најбитните мерки, а тоа е мерката семејствата кои што се засегнати да може да имаат персонален асистент, кој што ќе им помага по дома, директно под Министерството за труд и социјална политика. И еве, пошто Левица планира да има, значи, државен фонд за кризи, кој што, меѓу другите групи на граѓани кои што ќе ги помага, ќе ја помага и оваа група, тој фонд директно ќе биде финансиран од најбогатите, значи од данокот на луксуз кој што го планираме, значи од најбогатите, од најмашните кон најсиромашните и најзагрозените. Левица во парламент. Заокружи број 4.